Ili da bi nabacimo. Ova sve je super, ova je česni kadri, jedna koalicija sastavena od principi, jedna koalicija sastavena od takvi luge koji što se borat protiv kriminalot i protiv DUI ke se borat. I oni, ovije se luge česni koji što ke gi butnat kriminalcite od DUI. Ovije se tije. Da vi pokažem jedan od koalicijonite partneri na Mickovski. Мислам дека тебе ти ги пушти видеата, така? Кои видеа? Па ти ги пушти видеата, например, од една локација во Сопиште тука, у близина, Сочевград, да. Ама препушти ги на режија, помеш? Па препрати ги на режија. Тоа е една локација каде што се гради една хацијенда, една палата, која што ја гради сегашниот коалиционен партнер на Мицковски Шабан Салиу, кој што гради едно добри 2-3000 квадрати, има базен, има освен нели куќата голема палата, има и базен во дворот, има огромен двор, има дрвца насадени кои што се само ќе го изгасите звукот од снимката. Има дрвца кои што чинат по 2, 3, 4, 5 илјади евра од дрвце. Само ќе замолам нашиот гледач кој што ми ги испрати во информации да ми го пушти и ценовникот со дрвцата. И така, тоа е се од чесна работа како директор на... Шо беше директор? Не беше на ЦУК, него беше на нешто друго, нешто со авионите. Ај, ДКСК? Не бре, ДКСК. Не бе, ДЗС, Државен завод за спасување. Така нешто беше, ДЗС, да. Ај провери го, Шабан Салиу. Да. Ацка шо има работено? Да, имаат саделе палми, точно е тоа, Роки Рус. Саделе разни такви. Па да. Дали ќе биде базен од салги? Ако му купи пецакот, да. Еве го и сега ќе ви го пуштам и ценовникот, ќе ве замолам да пуштите. Значи, пушти го слика у слика и видеото и... Слика у слика и видеото и како се вика, без звук. Да. Поздрав Борислав Марковски, малце погасно се вклучуваш. Поздрав брат до тебе. Поздрав до сите што не гледаат. Следач од Стандарт, Драган Цептер. Да. Значи, пушти ги Дирекција за заштита и спасување, директор, да. Еве ќе ти пуштам режија и други едни слики. Ево оваа слика на пример да ја пуштиш исто така кај што го потпишува коалициониот договор со ВМРО-ДПМН. Да, да. Да, да. Иначе Шабан Салиу е од онаа легендарна изјава на Амди Байрам која се расправаат усител, мислам дека рече на, да, на Уаеден, му рече ја за тебе сум Кока-кола. Или на еден, или на Сител беше. Ајде. Да. Дали оди? Ама да, пушти, ти кажа слика у слика, да, да видиме тоа како, тоа како изгледа, како нели од директорска плата се прави една таква палата. Директорски пратеничка. Да, еве, ова е сега во моментот плацот. Да. Да не се, само да не се возбудуваат, ова е објавено на социјални мрежи, пред нас е објавено, така да не се возбудуете со тужбите. Да. Па кај ова населба? Ова е Сончев град, брат. Опа, елитна населба. Да, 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 да. Да. Може да спуштиш. Може таму следва. Кај Сончев град е, да, да, еве базенчето, да. Базент. Еве го со алги овој, зелен. Да. Ете така, добро. Добро, можеш сега другите слики да ги пуштиш. Ова видеото можеш да го исклучиш. Да. Ова е се од, нели, од... Чесна работа. Од чесна работа. Ова се честните кадри во коалицијата на господинот Христијан Мицковски. А? Да, пушти го списокот со дрвцата што се садени. По така 3000 евра, 2000 евра, мислам ја садам дрвца кои што, нели, ама еднаш ги садам. Ама не се
vaka po 3000 evra. Znači, makaroni sada, ne bih, Đorđe Jovanov. Da. Evo go spisok od so, tako koliko koštaat, koliko činat, ovije site drvca. Kakvi su ovije drvca što koštaat 3000 evra? Pa tako. Ne vidi, ti imaš drvca i od... Palmi. Da, evo. E sada može ovdje kada vidime koji je ovaj gospodin koji što od česna zarabotuvačka kako službenik vo državata. Ova je toj gospodin. Денес подпишавме повелба за стратешко коалицирање и утврдување на принципите на идната работа на коалицијата предводена од ВМРО ДПМНЕ наречена Твоја Македонија. Ова е неговата Македонија. Врати го базено да го видиме како изгледа неговата Македонија. На господин Шабан Салиу. Како изгледа неговата Македонија да видиме. Да. Ја пушти, го пушти стиката со тоа базенчето. Да, не мораш видеото, остаја слика. Еве како изгледа вака од неговата... Може да направиш еден скриншот. Од куќата. Да. Па види ако... Нивнава Македонија вака изгледа за па, сите... Па да, да, затоа они, како се вика, они се сите... Ова не е, не е лош. Да. Ај врати се, видиме пак тој господин кој што нели подпишува повелба со честната коалиција на ВМРО ДПМН кој што ќе се бори со криминалот, корупцијата и ќе ги уапси сите кои што од државни пари си правеле вакви палати, килими кои што пропагале по 50 сантими. Така викаше Миско, така? Дебели килими. Дебели килими персиски, да. Ова не е персиски килим, тука беше тоа базен, може ќе пропадне метри и пол, ама... Само да му одговорам на кајга на Македонска, бројот на кој што ќе можете да се јавите ќе опуштиме за кратко, уживо ќе оди тука од телоп. Сеа за сеа, ние ќе коментираме да ви даеме малце теми да ви набациме. Ова све е супер, ова е едни чесни кадри, една коалиција составена од принципи, една коалиција составена од такви луѓе кои што се борат против криминалот и против ДУИ ќе се борат. И они, овие се луѓе чесни кои што ќе ги бутнат криминалците од ДУИ. Овие се тие. Сад да ви пуштам од љубе, бе. Од Бале. Вила Лав, Бале. Да видите вака како изгледа Вила Бале. Updated prices. Како? Илија, ти благодарам за донацијата. Еве те молам, овдека отвори, имаш повеќе фотографии, да видиме како тоа изгледа, овдека отвори го линков, има тука слики. Иначе Солџер Македонија вели, кажете нешто за Неджат Мустафа, кој 7 години шо беше да со каже... СДСМ. А, чекай, чекай, ова е неговата Македонија, да ја видиме. Ова е Македонија за која што он подпишал коалиција, твојата Македонија во коалиција со ВМРО ДПМНЕ, види брат, ова е во неоромантичарски стил. Не, ова, бе, ова е као замок сака, гледаш, кула има. Класицизам е ова. Кула со замок. Мислам дека е... Ова може и готик. Да, ова, да. Ова е така една готска архитектура која што потекнува... Ова е све ми боја лепо стоје. Да, може да смениш. Сега, ова може да не вратиш нас на фул екран. Доста гледаме такви работи. Илија, ти благодарам за донацијата. Ромски Версај, така е принцип. Версај, да, може. Може, може. Сега може, например, да се пуштат... Ги видя слигите, ще ги пушти в тоа линкот? Да, сигурно. Така, одбери некој по-импозантни, по-еклатантни, да го изрекламирам. Да, Шарда Шабани, така е. Е така, отприлика ова изгледа нивната коалиција која што е базирана на принципи борба против криминалот и корупцијата. Види, може да у коалицијата без вила не примаат. Па Шабан ја направил вилата за да го примаат у коалиција. А, за да го примаат, да, да. Па и Александар Николовски мислам дека имаше една вила во Охрид, ако не се лажам, заради која што не смее да се кандидира у петка. Да, не една се лажеш. Една таква мислам дека направи Антонио Милошовски. Не се лажеш, па, нели и ово имаше, кај имаше, у Ичичи, у Бечичи, како беше тоа? А, да, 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 как да. Како се викаше местото? И Мичичи има у Бечичи. Како се викаше местото у Црна Гора? Да. Како се викаше местото у Црна Гора? Како се викаше местото у Црна Гора? Е, Которник.
Не, кај Котор беше, ама како се викаше? Више не ми текна. А имаш, кај тебе е прочитен инфо, Макс. Крашичи бе. Крашичи. Крашичи бе. Во Крашичи на С е, да. Во Крашичи на С. На С. Од Пишаните благодариме за донацијата. Ова е на Љубе? Еве, ајде да видиме слика во слика. Ова е Вила Лав Бале. Ова е се, мислам, спечалено од една чесна работа која што се заснова на принципи. На борба против корупција, да видиме. Да, еве ја вилата во Бале на господинот Бошковски, кој што е најголем патриот во државата и е во моментот во коалицијата Твојата Македонија, која што се залага за борба против корупцијата, против олигархијата, против дуи, против криминалот, против не знам што ова е, да, ова е на господинот Бошковски во Бале, Хрватска. Може да свртиме, да. Дури и професионален фотограф овдека сликал, Стефан Камински. Фотографије. Па. Да. Шо е ова, вилата? Вилата, да, бе, да, има повеќе слики, веќе пуштат, ајде да видиме. На камено, камен. До камена уше еден камен, а на него камен. На тој камен уше еден камен, а на него камен. Еве, види, види, види како изгледа. Чека, ово, тулумби продање или отеклери? На што не, има повише маржа? Не, ова е од принципијална, чесна работа за државата во служба на народот, патриотски, домајчински и чесно, во борба против ДУИ, како советник на, во владата на господинот Заев, а сега е коалиционен партнер на господинот Мицкоски, и така се спечалува вака. Само со чесна работа. И како верен соработник? Да. Значи, и како верен соработник на лојален соработник на Хашкиот трибунал. Нешто ни кочи да. Видео, иначе се приметува. Како и да е, дали кочи или не кочи, во моментов се гледа, мислам дека ова е една... Дај пушти некоја друга слика, не овие. Кочи стримот. Да. Добро се, кочи стримот, што да правам, ако кочи стримот, брат? Ја гледам дека кочи стримот, водам емисија, што да правам, брат? Многу се јаки сликите. Да се јавам, брат, на Телеком. На Телеком, многу се јаки сликите. От тоа е. Стримот е окей. Опа. Не, не, еве, сега да видиме, дај да видиме, ајде сви... Да. Чекај малце, шо е ова се? Има нешто винарија, ресторан ли е? Да. Се има. Да. Еве. Па. На зајди сонце уште поговори. Ова е се, како се гава, само со чесна работа, со труд, со уштедување, со повеќе државни функции, со соработка со хашки, со трибунали, со сите политички партии, со еден голем патриотизам, ова вака се постигнува една ваква прекраснотија. И Твојата Македонија ова сака да каже, ова што го направил во Хрватска, сега ќе го направи со ВМРО ДПМН тука. Мислам он за него ќе си го направи, ама ќе имаат луѓето што да видат од близко, нема да мора до Хрватска да одат да видат каква вила направил. Сега сваќам што е. Да, истото и за Шабан. Тоа идејата. Например, Шабан не мора сега, например, како голем дел од, ромската популација во Македонија што оди да напечалба надвор од Македонија, он да видат такви палати замоци, ова ќе можат тука, Шабан ќе им направи на нив. И тука ќе можат на Шабан куќата, палатата да ја гледаат луѓето, да не мора да додат во Швейцарија, да речем. Добро, колку чини една вила као ова, што гледаме сега на слика? У Хрватска. Зоран, на кое место е ова? Чекаме само кажи ми пред. Ова е Бале. Кај е ова? Ова е во Хрватска. Каде? На која локација? Ова е... На море е ова? Да, ова е на море. Ова е една од најубавите локации во Хрватска, една од најпремиум локации. Добро, и ова чини од прилика цирка 4-5 милиони. Ова е некаде Ријеката. 4-5 милиони евра? А поиш. Поиш, ова само плацот чини кошта. Поиш, многу кошта. Па кошта 10, 12, 13 милиони евра. Ама ќе уштедиш, брат, нема да пушиш цигари, нема да пиеш. Нема да правиш мекци. Ке правиш мекци, ама да. По-ефтините. Да. Него Рашковски си купиш, обиш едно BMW-то. Да. Не се да. Разбирам, ја у BMW-ни. Што BMW седмица? Што е BMW седмицата? Шо е BMW? 90.000 евра. Колку? Толку. 80-90. Да. Ситна роба до кјанчина, што би рекол Велија Рамковски. Да. Тоа е чесна работа. Тоа е чесна работа, он цел живот е на факултетот. На државна плата. После тоа генерален секретар во влада. Исто така на државна плата. Скенирал фискални плюс, вика Георги Јованов. Точно. Да, има и скенирано фискални, да.
И Дризович деко вика Вилава на, на Љубе отприлика 10 милиона чини. Толку, нешто плюс. Владко Тасевски вели, пу, завидливи очи, вие лошо сте се ожениле. Аби сега. Види, Владко Тасевски, ја би рекол пре овие за политичари збориме, они, ние слабо сме се продале. Они јако се продаваат, брат. Не, ние не сме се продали. Односно, не сме се продали. Они секоја се продаваат, брат. А пази, пази го лицемеријето, брат. Ти од ВМРО-то на социјалните мрежи се напна со моето БМВ. Кој што патем кажа, оно е како ти кажа. А, еве. Ти си сиромав за овие. Само што ми пристигна една информација нова, која што е многу релевантна. Многу, многу релевантна. Од човек што навистина го познава работењето на овој чесен господин, патриот од, од Челопек, кој што работи и во Хрватска. Од таму он, да, вели, Љубе прави уште две нови куќи, 80% се готови. Само да ми каже каде ги прави тие две нови куќи, за да ги, да, мислам, таа атракција треба сите да ја видат. Да. Да. Така, така, Мичо, ќе си направиш еден финансиски план во кој што семено банкарство, брат. Нема да трошиш пари на цигари. Секако не трошиш пари на цигари. Да, да. Нема да се бричиш, брат. Да не трошиш пења, брат, ќе пуштиш брада. Како да ти кажам? Бака не може. Е, Маре Додеска вели, Бале не е на море, туку во средина на полуостровот Истра. Ова е ресторан со соби за престој и Љубе ја има уште пред 98. Вака се, Маре Додевска е иначе член на неговата партија. Е, сега, Маре... Еден. Да. Сега, Маре, да ти кажам нешто. Деве... Ако ги надам стиги до 98, како изгледа Вила Лав, како изгледа од 2005, како изгледа од 2010, 15 и денес, ќе ја видиш разликата. Значи, од 98, тоа тамо е место кое што е само едно кафанче. Гостилница. За по неколку, де, по речи си, три децени, не, две децени, две и пол децени, да стане објект од 20 на милиони евра. Така да, немој да го браниш. И види, у суштина, овие луѓе кои што се уште им веруваат на докажано корумпирани и криминални политичари, се може би поголем проблем и од тие политичари. Зато што овие луѓе... Што каже брат, каже брат? Овие луѓе као Маре утре кидат ќе огласаат Љупче. Љупче. Љубе Бошковски, иако е докажан... Љупче! Иако е докажан, корумпиран... Ми се спие. Иако е докажан корумпиран политичар. Вели, двете куќи кои што се 80% готови, се наспроти Вила Лав преку улица, на 3 километри од, од плажата Шампол. Шампол, мислиш? Брат. Зашо? Не знам зашо. Ајде видам. Така. Да. Мичо, мечката зафрна, тебе те трна од сектата да останеше, че имаше и ти вила. Ке имаше он вила за сено. Како што беше на таа така у партијата, вила за сено може да му дадат. За... за да. Види, тоа стана збор до карактер. Можеш да успеш у партија. Збазани тоа ти викам дека ти имаше можеш, вила за сено. Ама треба да си... Да. Љубе. Чесен. Искрен. Поштен. Да се бориш со корупцијата и криминалот. Да бидеш против францускиот предлог. Да. Да бидеш против промена на името. Да немаш бугарски фирми. Да си ти, да немаш бугарски фирми. Така е. Да немаш бугарски пасош. Не, да имаш треба. Да не, имаш. Не, не. Значи, да немаш. Нема, да не се честни и поштени. Да, да. Да не ги предаваш
своите пријатели, блиски. Да, да не се откажуваш од амнестија за твоите бранители. Да, за уставобранителите. Да.